Краѓаните многу често се соочуваат со проблеми, особено при комуникацијата и работите кои што треба да ги завршат во локалните самоуправи. Еден процес кој што го започна од Фондот за иновации, односно за дигитализација на општините, треба да ги реши токму тие проблеми. Во продолжение разговараме со директорот Јован Деспотовски. Директоре, ви благодарам што ја прифативте нашата покана. Ајде за почеток да започнеме, каква е идејата и што е целта на овој проект? А ја вака една ексклузивна информација за вас, иако денеска ќе споделиме, значи рокот заврши пред, ако не се лажам, во понеделникот, значи 3-2 дена. Доста сум задоволен од одзивот што го добивме, значи добивме 13 понуди за, односно проектни апликации се тоа, од домашни компании, тоа е многу важно. Значи зборуваме, имаме компании и од микромали, значи стартап, меѓутоа имаме и 2-3 кои што се средни, односно веќе големи. Тоа значи дека сме поттикнали интерес кај деловните субјекти, особено во IT секторот, тоа не беше целта, меѓу другото, понуда свои решенија за дигитализацијата. Повикот го работиме со UNDP, морам да споменам, значи целост финансиската поддршка всушност доаѓа од страна на UNDP, 75.000 евра се одвоени за таа намена, целосно, во 100% го покриваат јавниот повик. Значи целта ни е преку фактички иновативно решение, односно преку развој на соодветни IT алатки да понудиме солуција за 4 различни услуги во делот на општините. Значи зборуваме за услуги кои што се поврзани со плаќањето на јавни давашки, односно тука станува збор за пред се за оној систем на даноци. Познати ни се сликите од особено од бараките во град Скопје каде што граѓаните во колони чекаат понекогаш за регулирање на давачките поднос на данок нимот, така да се надеваме дека со овие алатки и секако со едукација на граѓаните, оно што е многу важно е дека алатките само по себе нема да го решат проблемот, сега ќе овозможат општините да функционираат и дигитално, меѓутоа она што ќе треба да следи на тоа фондот секако заедно со UNDP, меѓутоа и со други чинители ќе треба да работиме. Е фактички да ги едуцираме граѓаните како тие алатки да ги користат. Тоа е многу важно. Така да имаме, како што кажав, една услуга ќе биде воспоставување на електронски систем за наплата на јавните давачки, пак кажам, данноци не имат, воспоставување на систем за електронско наплаќање на сметките кон јавните предпријатија, со тоа што овдека нели станува збор пред се за оние комунални услуги, дел од општините пред се градот Скопје има веќе такви системи, меѓутоа овдека е целта фактички да се спуштиме на ниво на најнеразвиените рурални средини и фактички да го лесним системот на плаќање и регулирање на сметки не само на граѓаните кои што живеат во центарот на Скопје, туку и да сите некои што треба да кажеме да одат пеш 5 или 10 километра за да го регулира тој дел. И имаме уште два системи, тие се исто така по предлог на во соработка фактички со UNDP, електронски систем за волонтери кој што ќе подразбере фактички начин на вклучување на помлади луѓе кои што сакаат да придонесат во реализација на различни општински проекти и онлайн платформа за општински форум. Тоа е фактички некој начин на вклучување на граѓаните, граѓанското општество во креирање на различни политики на ниво на локалната самоуправа. Овие два последни системи, да кажеме, се малку повеќе вовед во делот на што го зборуваме како демократизација, односно отворање на единиците на локалната самоуправа, дека првите два во делот на давачките и јавните предпријатија, значи зборуваме за многу практични сервиси кои што треба да го улеснат, пак кажувам, секојдневното живење на граѓаните. Она што е наша цел е, значи, таргетот е до средината на декември, фактички овие решенија да бидат готови, и предлогот на UNDP е да ги пилотираме во 5 општини, кои што, секако, на товар на проектот, она што е многу важно е што овие услуги, односно овие модели, односно алатки, ќе бидат достапни за сите останати општини. Тоа значи дека сите останати општини кои што ќе изразат желба или ќе ги поттикнеме да се вклучат, ќе добијат бесплатен пристап до ваквите услуги. Значи целта е фактички да имаме еден тип на услуга која што ќе биде хоризонтално присутна во што е можно поголем број на општини. Мислам пилот проект е, да кажеме, вако во државата, дел од единиците на локална самоуправа реализираат секој самостојно, меѓутоа тие меѓу себе не се компатибилни, се настојуваме централизирано да понудиме решение кое што ќе биде бесплатно достапно до сите. Колку еден ваков процес помага особено кога целиот свет па и нашата држава е зафатена со една глобална пандемија, каде што нели имаме и одредени и рестриктивни мерки, но и препораки, на пример, држење на дистанца од најмалку 2 метри.
Па мислам дека процесот на дигитализација се само добива дополнително на значење заради целова здравствена криза. Она што се почесто не само во нашите во нашата јавност, него и во светската јавност се дефинира како нова реалност која што ќе се случи, односно веќе е случана и која што ќе настапи, да кажеме, по завршување на пандемијата. Меѓу другото ќе подразбере дека луѓето ќе веројатно во наредниот период извесно одржуваат дистанца. Ќе треба да одржуваат таква дистанција и да внимаваат на сите оние препораки. Така што дигитализацијата и можноста од дома, значи избегнување на оние редови карактеристични особено за нашето поднебје, ќе треба постепено да ги губиме како пракса. Така што дигитализацијата, пак кажувам, значи во цела оваа ситуација добива само дополнителна тежина. Нормално, како институција која што работи на промовирање на новитети, на радикално различни, да кажеме, начини на функционирање, не само во економијата, туку и генерално во општеството, ние овие процеси ги поддржуваме. Впрочем, во рамки на редовните програми кои што ги реализира фондот ЕВНАНА за веќе 5 години, да кажеме, од некаде 500, над 500 скоро корисници на средствата, се доминантно домашни компании, скоро половината се компании кои што реализираат различен тип на проекти во IT сектора. Така што сите тие алатки, програми, софтверски решенија кои што се развиваат во тој сегмент фактички даваат придонеси во рамки на овој процес, така што она што да кажам со задоволство можам да го констатирам е дека Северна Македонија не заостанува многу во овој сегмент и дека не сме некој изолиран остров на кој што се уште работите се одвиваат по застарени, да кажеме, процедури. Ако е тоа веќе доминантна ситуација во економијата, она што сега настојуваме да го направиме, да го прошириме на јавниот сектор. Веќе имавме еден успешен јавен повик на тема дигитализација на јавниот сектор, меѓутоа на централно ниво. Тоа беше пред години и пол некаде, го реализиравме пилот проект еден со Министерството за транспорт и врски, каде што воведовме веќе деновиве треба да влезе во користење, во официјално користење, нов систем електронски за автоматско разгледување и процесирање на барањата за доделување на транспортни дозволи. Оно што е многу важно тука е што не само што се олеснува пристапот до овој систем, до оваа услуга која што нуди Министерството за транспорт од страна на сите транспортери, туку и придонесува, да кажеме, во намалување на она што се вика корупција, односно ризици од корупција. Зошто? Заради тоа што имате електронски систем кој што самостојно, да кажеме, регулира и управува со одредени процеси, можноста за човечко влијание е многу мал. Доколку ги отворите, да кажеме, овие услуги да бидат достапни, видливи за сите кои што се нивни корисници, едноставно немате веќе причина да, дури се анулира она, ова е особено важно за општинските услуги, се анулира дури и потребата за онаков ситан, она што го викаме не ситна секојдневна корупција, нели, да се однесе пакување 100 грама кафе или бомбонера за некоја услуга која што вас ќе биде во моментот, односно за извесен период достапна со клик на вашиот телефон или на вашиот лаптоп. Така што отворањето, да, иде во функција на заштита на здравјето на граѓаните, меѓутоа дефинитивно оди во функција и на намалување на ризиците од корупција, што е исклучително многу важно. Вие со почетокот на пандемијата реализирате и така наречени позитивни корона вести на денот, па ајде малку повеќе да им објасниме на гледачите за што точно станува збор и каков производ е тоа. Позитивните вести во време на корона ги работиме во соработка со три радиостаници, Метрополис, Клаб FM и Сити Радио. Дополнително од кон иницијативата се приклучи и Македонското радио и Канал 77. Значи, идејата беше дека на граѓаните, на сите слушатели, сите ние кои што, особено луѓето кои што користат собствен превоз во секојдневното живење, поминуваат доста време, да кажеме, слушајќи радиостаници. Целта беше, знаете како, секој уклучување на електронски медиум, било портал, било телевизиска станица, било радиостаница, да, добиваме вести кои што, за жал, доминантно, особено во периодот на корона, беа негативни. Нашата идеја беше фактички да понудиме позитивна перспектива. Нашата идеја беше да влијаеме некако врз менталното здравје на граѓаните, кое што знаеме дека беше под ризик и заради периодот на карантин и на полициски час.
Така што, пак кажем, во соработка со три радиостаници на кои што се приклучи уште две национални радиостаници, е, веќе мислам дека шести месец како реализираме секој дневно, на секој час реализираме по еден блок од една, односно една и пол минута позитивни вести. Позитивните вести в сушност не се политика, позитивните вести собираат различни информации од светот, меѓу другото поврзани со коронавирусот. На почетокот имавме, не знам, луѓе кои што се излекувале, кои што се, да кажеме, спаѓаат во ризична категорија. Имаме вести поврзани со тоа како различните општества и локални зедници, зборам глобално, се справуваат со кризата со интересни методи. И на крајот имаме посебен еден сегмент, кај што фактички ги афирмираме сите оние економски и обштествени субјекти кои што се приклучија кон иницијативата на фондот, кој што ја нарековме придонеси ети, кој што даде различен тип на поддршка, да кажем, особено во периодот на кога беше нај, да кажеме, големиот удар на кризата. Јас само ќе кажам дека во рамки на акцијата придонеси ети некаде над 35 милиони денари. Компаниите кои што се вклучат, и не се компании кои што се исклучиво корисници на средства од фондот, тука се приклучија различни партнерски организации со кои што соработуваме. Значи, преку различен тип на поддршка, не знам, дел од компаниите кои што развиваат, да кажеме, електронски алатки во делот на издаваштвото, да кажеме, ги отворија своите платформи за бесплатно користење на нивните изданија во одреден период. Значи, вредноста на сите тие услуги, дополнително паричните контрибуции, како што каже во тој период, кажем, на најголем удар на кризата, некаде април-мај, некаде достигна околу 35 милиони денари, што е абсолютно за поздравување. Така што го користиме овој пристап на позитивни вести, да афирмираме еден аспект на одговорно и одговорно обштествено однесување, кое што е карактеристично особено за домашните компанија, кое што веројатно не е многу видливо заради интензитетот на негативни вести кои што за жал се соочуваме секој ден. Ви благодарам што учествувавте во нашата емисија.